Што те мачи, комшија? Што се мислиш? Гледам и се мислам дали инвеститорот има платено комунали на општината. А и кој знае дали толкава зграда е предвидена во деталниот урбанистички план. Не се мисли, сега можеш да добиеш информација од јавен карактер и ќе дознаеш. Зар мислиш дека ќе ми кажат кој знае колкава е процедурата за такви информации? Не е ништо сложено. Обична постапка. Го пишуваш барањето, го носиш во општина и имаат рок од 30 дена да ти одговорат. Доколку не ти одговорат, можеш да се жалиш на Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер. Аха. А имам право да барам и други информации? Се, како на пример колкава плата зима градоначалникот, колку се дадени пари за набавка на службено возило и колку се трошени пари за службени ручоци, вечери. Чекај, чекај, имам право освен овие и други информации да побарам? Да, и не само тоа, туку можеш да дознаеш како се трошат буџетските пари и не само во општините, туку во сите државни институции. Баш ми помогна со ова. Веднаш ќе одам и ќе поднесам барање. Оди и прашај, поднесувањето на барањето е бесплатно. Искористи го своето право на слободен пристап до информации од јавен карактер. Имаш право да знаеш што добиваш од јавните институции за средствата кои ги плаќаш. Повеќе на фискалнатранспарентност.org.мк, sm.org.мк и komspi.мк.